добро дојдовте во 10 минути на ТВ 21. Вечерашен гост е на Марина Тунева, директорка на Советот за етика на медиумите. Добро вечер. Добро вечер. Повелба потпишаа 60 на медиуми за непристрасно и фер известување за време на изборите. Да, како? Така, повелба за етичко известување за време на изборите, која што ја прифатија повеќе од 60 на медиуми. По-конкретно, ја прифатија 30 на медиуми и плюс Сдруженијето на приватни медиуми, која што обединува 60 на регионални и локални медиуми. Останатите, до кога имаат рок да ја подпишат повелба? Видете, ние тој процес се уште го третираме како отворен и ги повикуваме медиумите кои што не се приклучиле на оваа иницијатива да ја прифатат и со тоа да се заложат за почитување на стандардите на професионалност и етичност во известувањето за време на изборите. Меѓутоа, она што сакам исто така да го нагласам е дека иако овој документ е посебно подготвен за известување пред и за време на изборите, сепак тоа се универзални принципи на професијата и стандарди кои што треба да се применуваат во сите околности. Што е тоа? Што всушност е повелбата, така просто? Повелбата значи една рамка, збир на принципи и стандарди кои што, како што нагласив, се универзални принципи на професијата и тие се содржани во најбитните документи и публикации на Меѓународната федерација на новинари, фондацијата Reuters, артикл 19, значи извлечени се од најдобрите практики како треба да се известува професионално, но нешто што секако се подразбира и применливо и во наш контекст. Дали тоа значи дека до сега се известуваше непрофесионално, бидејќи во неколку изборни циклуси на назад опција ОДХР? Па видете, има голема, сите сме свесни дека постои голема скептичност во новинарските практики во денешно време. Тоа известно време трае. Ние како Совет за етика во медиумите реагираме, пред се користејќи го механизмот на одлучување по жалби добиени од граѓани, од јавноста. Идентификувани се практики, значи од наша призма како Совет за етика, кој што континуирано го следи новинарското известување и како дел од други иницијативи во кои што сме вклучени, како што е соработката со Институтот за комуникацијски студии и на тој начин утврдуваме кои се најчестите тенденции на прекршување на новинарската етика. Да, значи одговорот на прашањето е дека на вистина постојат таков тип на прекршување и ние со ова се залагаме и со сите други активности кои што ги правиме е да се подобри таа практика на известување на медиумите. Што гарантира дека овој пат ќе биде поинаку? Па видете, ние сметаме дека и претходниот пат при средбата со новинарите, со медиумите, нагласивме дека нова сметаме како еден вид заедничка заложба и заедничко мобилизирање за професионално известување за време на изборите. Гаранција дека тоа ќе се случува кај секој поединачен медиум, дури ако ставил подпис на повелбата, нема. Меѓутоа, ние повикуваме и сметаме на нивната професионалност, бидејќи изборите исто така ќе бидат еден тест на нивната професионалност, објективност и етичност во известувањето. Тие ќе бидат и на судот на јавноста исто така, граѓаните ќе го следат известувањето, ќе имаат исто така и повелбата пред себе, ќе имаме ние, ќе имаат и сите други, ќе имаат и медиумите кои што ја подпишале, така што ќе видиме како тие понатаму ќе го спроведуваат во пракса она што го кажале. Ние и апелиравме да не остане повелбата за етичко известување во изборите само значи една буква на хартија, значи нешто каде што го ставиле својот подпис, а не го применуваат во пракса. Ќе следиме, ќе реагираме како Совет за етика и ќе го правиме тоа со механизмите кои што ни стојат на располагање. Така, ми ја подпиша, да, што е со МРТВ? Па вака, да ви објаснам, значи, иницијативата отпочна пред неколку месеци. И иницијално ја започнавме како иницијатива за работа, односно соработка со комерцијалните медиуми, од причина што предходно и во текот на овие дискусии за да се изработи таков вид на документ, се подготвија и насоки за етичко известување за јавниот радиодифузен сервис. Така што имајќи го тоа предвид, ние сакавме овој пат да се фокусираме на соработка со комерцијалните медиуми. Во текот на постапката, во овој отворен процес за да ни се приклучат медиумите, барања добивме од Македонската информативна агенција, се приклучија и исто така процесот е отворен доколку и Македонската радиотелевизија сака да го подпиша дополнително. Иако тие си имаат свој документ, кој што јавно го промовиравме пред известно време, ние, јас како представник на Совет за етика во медиумите, учествува во работно тело кое што го произведа тој документ за Македонската радиотелевизија. Зени да го подпишат и овој. Оврска не постои, значи ова беше прецес за комерцијалните медиуми, меѓутоа ако сакаат да се приклучат, ние сме отворени за таа соработка.
Така, реформите за медиумите се уште не се затворени. Кој е ставот на Советот? Па се уште не се затворени, тековни се ставот на Советот. Значи, јас би кажала од наша призма е да се даде значење, приоритет и подршка на процесот на саморегулација во медиумите. Значи, бевме споменати во последниот извештај на Европската комисија за напредокот на Република Македонија. Констатирано е дека сме приоритет, дека дадено е значење на процесот на саморегулација, но она што истовремено е констатирано е дека имаме една тенденција на не објавување на одлуките од страна на дадени медиуми кога станува збор за прекршување на стандардите на професионалност. Значи, користам оваа прилика повторно да апелирам на таков вид на соработка, нешто што го правиме континуирано. На секоја дебата, во секоја дискусија, поединечни средби со медиумите, ја бараме и очекуваме нивната соработка. Тоа, значи, беше констатирано и во извештајот за напредокот на Република Македонија. Инаку, бевме поканети да учествуваме и на работните средби со господинот Ван Хаут, каде што саморегулацијата беше меѓу 8-те приоритети кои што беа наведени таму. Очекуваме дека навистина ќе се третира како приоритет, а не како нешто што е оставено за подобри времења. Сите веруваат во идејата, или голем број веруваат во идејата за саморегулација, но велат дека е нешто што треба може би понатаму, дека сега не се околностите за тоа. Напротив, јас сметам дека ако и дадеме поголемо значење, дека навистина ќе почне нешто да се менува. Значи, медиумите, кога нешто лошо се пишува за нив, не објавуваат. Па има такви тенденции, за жал да, има. Мораме да бидеме реалистични во ова и да кажеме дека има такви тенденции или не дека не ги уважуваат одлуките, ги уважуваат, може би ќе ги прочитаат и слично, меѓутоа ние бараме чекор повеќе, ние бараме тоа да го признаат, значи да ги прифатат, да прифатат дека стори, направиле некаква грешка и на тој начин се залага да биде коригирана. Тоа е тоа на што повикуваме ние. Секој може да сгреши, меѓутоа битно е тоа да се констатира заеднички, да се заклучи и да се надминат тие работи. Мисле... Значи, има тенденција на избегнување да се објави. Меѓутоа ние имаме и механизми како тоа да биде нешто што ќе биде пошироко представено, ги објавуваме одлуките, планираме во блиска иднина и тие да бидат праќани до сите медиуми. Значи, има размислување во повеќе правци како да имаат одлуките на еден поголем визибилитет, поголема видливост во нивното представување. Така, мислите ли дека има клима во моментот за медиумите да го испочитуваат сето тоа што го подпишале? Да, ние се надеваме, забележавме дека на вистина некои порано се приклучија на оваа иницијатива за подпишување на повелбата, некои буквално во 5 до 12 би рекла, меѓутоа никогаш не е доцна пак. На крај краишта, значи важно е да се определиме дека треба да известуваме професионално. Се надеваме и токму затоа и ние на вистина се трудиме доста активно да действуваме во тој правец, значи да сме тука да ги подсетуваме континуирано и со констатирање на грешките и со изрекување на условно кажано санкции, морални санкции, какви што изрекува Советот за етика во медиумите на база на добиените представки, но тука сме да ги подсетуваме континуирано. Но како што кажав и претходно, тие се и на судот, на јавноста, на публиката на која што и служат и тоа мислам дека исто така има големо значење во овој процес. Така, недомнишните гостувања на опозициски личности во одредени телевизии предизвика лавина реакции. Неофицијално беше кажано и дека ќе има представки до Советот за етика. Пристигнали некакви до вас? Така, да. Значи, имавме најава, имавме повици, имавме, ете, се даваа секакви коментари во насока на тоа дека остро се реагира во однос на тоа што се случило. Очекуваме дека ќе добиеме представки, се уште не се пристигнат и ние во меѓувреме како Совет за етика во медиумите искористивме еден од другите механизми кои што не стојат на располагање, а тоа кое ќе се случи еклатантно кршење на правилата на новинарската професија, јавно да реагираме. Дали ќе биде тоа преку соопштение, дали преку опомени, предупредување во медиумите, дали ќе биде со иницирање на некој настан, меѓутоа го направивме тоа и ќе продолжиме да го правиме. Така, ве благодарам за учеството. Благодарам и вам. Почитувани, тоа беше 10 минути со Марина Тунева, директорка на членот на Советот на етика за медиумите. Пријатно.